Ковачевски и Пендаровски да не обструираат преку Џафери. Референдум мора да има. Лидерот на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски со јасна порака до власта. Тој ги повика Ковачевски и Пендаровски да ја поддржат иницијативата за референдумот за поништување на договорот за добрососедство со Бугарија. Мицкоски заедно со референдумот бара и брзи предвремени парламентарни и предвремени председателски избори, зашто поскоро да се промени гарнитурата на власт која ја довела Македонија во колапс. И владата која што се плаши и председателот кој што е многу исплашен е да го поддржат овој процес, да не го обструираат сега преку Тала Џафери во парламентот, да дозволат најпрво да се соберат тие 150.000 граѓански потписи, а потоа и да се оди на референдум каде што граѓаните ќе можат да ја кажат својата волја, па тоа ние бараме брзи предвремени парламентарни избори, затоа велиме заедно со референдумот треба да имаме парламентарни избори и заедно со тие парламентарни избори, бидејќи Пендаровски е толку сигурен во своите изјави да имаме и предвремени председателски избори. Добрососедските односи секогаш биле приоритет на ВМРО-ДПМН, ама токму од договорот за добрососедство, според Мицкоски не се видело ништо пријателски од Бугарија, откако е потпишан во 2017, а мешовитата комисија работела под силен политички притисок. Се гледа евидентен притисокот врз историската комисија и се гледа евидентно дека таа носи одлуки и потпишува документи кои што се практично резултат на политички притисок. И тука немаме никаква дилема и мислам дека колку побрзо се распушти, толку подобро ќе биде за нив, за да зачуваат барем малку стручно и професионално достоинство. Одлуката за референдум паднала откако биле разгледани двете опции со кои може да се прекине важноста на договорот. Едната е владата преку МНР да го укине, а другата е граѓаните да се изјаснат на референдум. Мицкоски вели дека според нивните анкети за поништување на договорот би гласале над 60% од населението. Постојат две опции. Едната опција е владата без референдум да го напушти преку министерот за надворешни работи. Тоа нема да се случи. Знаеме дека оваа влада тоа не може да го направи. И вториот е со граѓаните на референдум и затоа одлучивме да влеземе во оваа постапка на референдум. Претходно правевме многу анкети, многу мерења на јавното мислење. Од тие анкети можеме да заклучиме дека огромен процент на граѓаните, повеќе од 60% од македонците и повеќе од 50% од граѓаните се изјаснија дека поддржуваат референдум и дека би излегле на таков референдум да гласат. Следен чекор во законодавниот дом е Талат Џафери да ги информира двете собраниски комисии, Комисијата за политички системи и Законодавно-правната комисија. Мицкоски очекува во рок од 2 дена тие да се произнесат дека иницијативата е уредна и ВМРО-ДПМН да започне со собирање на потребните 150.000 граѓански потписи, а потоа во рок од 60 до 90 дена да се случи референдумот кој е врв на демократското право.